Констатирам дека на комисијата присуствуваат повеќето пратеници, односно дека имаме кворум за работа и одлучување на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците. Почитувани присутни, со жалење можам да констатирам дека продолжува непочитувањето на Уставот, непочитувањето на законите, со недоаѓањето на господјата Катица Јанева во највисокиот законодавен дом на државата. Почитувани присутни, во ова собрание поднесуваат отчет и се појавуваат сите носители на јавни функции, односно поднесуваат извештај за својата работа. Ако во ова собрание обраќање пред пратениците има и претседателот на државата, кој што народ го гласал и народ го избрал, доколку премиерот доаѓа секој месец со сите министри на пратенички прашања, доколку сите министри се исто така тука во време на одржувањето на седниците и комисиите, ако се тука еден куп други функционери кои што се дел од државниот систем, не може господјата Катица Јанева да биде единствениот функционер во Република Македонија кој што никогаш нема да дојде во Собранието на Република Македонија. Собранието на Република Македонија е претставничко тело на граѓаните на Република Македонија. Собранието на Република Македонија е највисок законодавен дом на државата. И од тие причини, затоа што не е тука подносителот на извештајот, за жал не можеме повторно да ја почнеме оваа комисија. Господјата Јанева треба да дојде тука, треба да го презентира и образложи извештајот кој што го има поднесено до Собранието. Ако Собранието е нелегално, тогаш зошто пред ова под наводници нелегално собрание таа поднесува извештај? Зошто тогаш нелегалното собрание може да избере легално обвинителство? И така натаму, и така натаму. Значи, ако имаме ситуација каде што нелегалното собрание има потпис од нелегалниот под наводници претседател на државата што го потпишал указот, ако нелегалниот совет на обвинители понатаму работи со неа, како тогаш сите институции во државата се нелегални, единствено е легална господјата Катица Јанева? Тоа не може да биде така. Оваа држава има свој суверенитет, оваа држава има свое собрание, оваа држава има свои институции, оваа држава има свој претседател, оваа држава има свој уставен суд и не може и не е добро за државата негирањето на државата да доаѓа од највисоките институции кои што се дел од државниот систем, вклучувајќи го и обвинителството на господја Катица Јанева. Од тие причини не можеме, немаме услови да ја почнеме оваа комисија. За продолжението ќе бидете дополнително известени. Ви благодарам на сите.